Дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Општина Охрид и Израел имаат одлична двегодишна соработка и истата се зголемува и продолжува. Се интензивираат градежните зафати за изградба на затворениот базен во Охрид. Разговорите меѓу политичките партии ќе продолжат утре, откако денеска повторно не е постигнат договор за закажување датум за избори. Нови 125 професионални војници се примени на служба во армијата на Република Македонија. Скоро 5000 нови случаи на заболени од карцином од почетокот на годинава. Медицинските експерти во потрага по нов лек. Предбрачните договори стануваат се поактуелна форма на договор кај нас, но со оглед на тоа дека истите не се регулирани со македонското законодавство, не може да се потпишат. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Се проширува и надоградува соработката помеѓу Охрид и Израел. Геотекстил, гума пашјунак, здрава основа за темели на затворениот базен. Афганистанец со секира нападнал патници во воз во Германија. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Општина Охрид и Израел имаат одлична двегодишна соработка. Во текот на овие две години имаат остварено соработки на повеќе полиња, како средби и активности со компанији за прочистување на отпадните води во Израел, кои по техничко-технолошки квалитет се издигнати на највисоко ниво во светот, како и соработки во делот на спортскиот туризам и развојот на туризмот воопшто. На неодамнешната средба што ја има градоначалникот Бакрачевски, амбасадорот на Израел, Дан Оријан, беше потенцирано дека оваа соработка ќе продолжи со својата добронамерност и во иднина. Општина Охрид и државата Израел имаат одлична соработка и истата продолжува се повеќе да се интензивира. На неодамнешната работна средба што има израелскиот амбасадор Дан Оријан и градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, градоначалникот Бакрачевски истакна дека соработката која имаат воспоставена општина Охрид и Израел е пример за тоа како треба да изгледа и на меѓусебна соработка и како треба да се развиваат односите помеѓу двата народи. Во рамките на нивната двегодишна соработка Охрид и Израел имаат соработувано на повеќе полиња со цел размена на искуства и практики кои позитивно ќе влијаат на развојот и на двете земји. Во рамките на овие две години остваривме голем бред на активности, меѓу кои и мојата посета, односно посета на делегација на Општина Охрид во неколку градови во Израел, во кои што имавме можности да се запознаеме со израелското искуство во голем број на дејности, како што е Water Supply Systems, Wastewater менеджмент, понатака во делот на спортскиот менеджмент, како и моето учество на конференцијата на градоначалници од различни делови на светот. Бакрачевски додаде дека Израел е прекрасна дестинација и дека топло ја препорачува на сите кои сакаат да ја посетат, кои сакаат да ја дознаат културата и духот на древната цивилизација, но и на модерното живење. Израел е вистинска дестинација каде што можат да најдат и да искусат многу од историјата, од традицијата, од културата и секој од светот на модерните технологии, од делот на развој на градовите, на државите, на индустријскиот
прираз во државата и сето она што навистина би било интересно поле за развој на односи со државата Израел. Градоначалникот Бакрачевски најави дека војнина соработката со Израел се повеќе ќе се продлабочува, а особено во делот на промоција и афирмација на градот Охрид во Израел како одлична туристичка дестинација. Се интензивираат градежните зафати за изградба на затворениот базен во Охрид. Денеска започна да се поставува геотекстил и гума, пошто ќе се става и шљунак. Пова се очекува за многу краток период да може да се види изградбата на карабината над површината. Иницијативата за изградба на затворен базен беше покрената уште од 2006 година, но поради нерешени имотноправни односи се појави проблем за комплетирање на целокупната документација. Се подготвува теренот за поставување на темелите на затворениот базен во Охрид. Денеска започна да се поставува геотекстил и гума, пошто ќе се стави и шљунак, пошто ќе се добие цврста и здрава основа за поставување на темели на Охридскиот базен. Директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески вели дека изградбата на затворениот пливачки базен е во напредна фаза и тече со добра динамика. Спасески додаде дека на почетокот на изградбата се соочиле со одредени проблеми во однос на појавување подземни води. Сега тој проблем е надминат и интензивно се работи на фундирањето на базенот. Очекува дека за многу краток период ќе може да се види изградбата на карабината над површината. Јас верувам дека за многу краток период ќе може да се види веќе над површината со изградбата на објектот на карабината. Ние сме согласно градежната динамика, некаде за 36 месеци треба да биде готов, имајќи во предвид дека почна некаде есеноска, јас очекувам до средината на 2018 година да имаме еден репрезентативен спортски објект кој што ќе го разубави целокупниот спортски комплекс Билјанини извори. Најавите на Агенцијата за млади и спорт се дека затворениот базен во Охрид ќе биде еден импозантен спортски објект. Затворениот пливачки базен согласно основниот проект и идејното решение ќе представува навистина импозантен спортски објект на кој што верувам ќе може да позавидат и поголем број на европски метрополи. Станува збор за спортски објект кој што ќе се простира на површина поголема од 3000 квадратни метри. Базинското корито ќе биде со ватерполо димензија, односно 33/25 олимписки ватерполо димензија, меѓутоа ќе има и трибини со 500, односно 600 седишта, што значи дека ќе има можности за одигрување на меѓународни надпревари и за одржување на соодветни поголеми меѓународни надпревари и во ватерполо и во пливање. Покрај базинот активно се работи и на подобрување на останатата спортска инфраструктура. Спасески потенцираше дека паралелно се работи и на 4 други спортски објекти. Се градат 3 тениски терени и едно повеќе наменско спортско игралиште во комплексот Билјанини извори, а избран е изведувач и надзорен орган за изградба на 2 нови повеќе наменски спортски игралишта за кои се очекува одобрение за градење од Општина Охрид, изјави Спасески. Агенцијата за млади и спорт во континуитет реализира низа капитални спортски објекти и подобрување на спортската инфраструктура низ цела Македонија. Општина Охрид започнува со изградба на модерна пешачка и велосипедска патека на потегот од бараките на АДЕ Трудбеник до Билјанини извори. Патеката ќе биде изградена од природни материјали, камени плочи и дрво, а ќе има и атрактивни содржини на малиот канал. Заради непречено одвивање на градежните активности, потребно е собствениците на пловните објекти кои се наоѓаат на патеката да бидат одстранети. Општина Охрид ги известува собствениците на пловни објекти веднаш да ги дислоцираат. Доколку собствениците тоа не го направат, пловните објекти кајчиња ќе бидат дислоцирани, а трошоците ќе паднат на терет на собствениците. Разговорите меѓу политичките партии ќе продолжат утре, откако денеска повторно не е постигнат договор за закажување датум за избори. Денешните разговори за ингеренциите на министерот за внатрешни работи и за техничката влада која што ќе ги спроведува изборите траја 2 часа. Тодоров и Шекеринска изнесоа спротивставени мислења, а Артан Груби од ДУИ е оптимист и според него разговорите може да завршат уште утре, доколку македонските партии ги надминат разликите, бидејќи како што вели, биле минимални.
Разговорите меѓу представниците на четирите политички партии и подписници на договорот од Пржино после вчерашниот негативен исход продолжија денеска со напори за добивање заедничко решение. Една од темите на разговорот беа ингеренциите на министерот за внатрешни работи, а се дискутираше и за мандатот на владата договорена уште со пржинскиот договор, односно владата која треба да ги спроведе изборите. Според Никола Тодоров од ВМРО-ДПМН е доколку СДСМ победи на наредните избори, нема потреба нивните министри и заменици да отстапат од позициите, а доколку загуби потребно е да отстапат. Доколку СДСМ ги прифати барањата на ВМРО, според Тодоров, договор може да има уште денеска. Доколку СДСМ победи на наредните избори, нема потреба нивните министри и дополнителни заменици да отстапат од функции. Доколку загуби, потребно е да отстапат. Како што кажав, доколку се сигурни дека ќе победат, до и го прифатат тоа, ништо не го. Значи, ако они сметаат дека ќе победат и го прифатат овој предлог, ништо не губат и од ништо не се откажат. Нивните министри или заменици ќе продолжат да бидат министри или заменици до изборот на новата влада. Но доколку загубат, ќе треба да отстапат, што е чесно. Шекеринска пак вели дека Социјалдемократскиот сојуз е тој кој се залага за што поскоро закажување на датум за избори. Ние сметаме дека на Македонија час поскоро и требаат фер и демократски избори. Заради тоа, во целиот овој преговарачки период, баравме решенија, а не отваравме нови прашања и така ќе продолжиме и понатаму. На граѓаните им треба разврска на кризата, ама на граѓаните им требаат реални, вистински фер и демократски избори. Според Артан Груби од ДУИ, разговорите се одвиваат во многу позитивна и конструктивна атмосфера. Според него, договор ќе се постигне денеска или утре за одржување избори на 11. декември, затоа што сите други датуми се невозможни за одржување на избори, вели Груби. Се надевам дека договор ќе постигнеме денес или утре, што ќе значи дека единствена дата за одржување на избори годинава е 11, можна дата за одржување на избори годинава 11. декември. Затоа што сите други датуми се веќе невозможни за одржување на избори. Се надевам дека посебно двете македонски политички партии ВМРО-ДПМН и СДСМ ќе се надминат себе си, затоа што разликите се минимални и денеска или најкасно утре ќе постигнеме договор за да е можно одржување на избори на тој датум кој што го споменав. На средбата присуствуваа и Имер Алиу од ДПА, амбасадорот на САД Джейс Бейли и представник на мисијата на Европската Унија во отсутство на амбасадорот Аиво Ораф. Нови 125 професионални војници кои поминаа селективен тест за нивните способности, денеска во касарната Илинден во Скопје беа примени на служба во армијата на Република Македонија. Честитајки им на ново примените професионални војници, министерот за одбрана Зоран Јолевски им порача дека униформата на арма представува гордост и престиж за секој граѓанин на Република Македонија. Нагласи дека треба да работат посветено, чесно и хумано. Нови 125 професионални војници се примени на служба во армијата на Република Македонија. Министерот за одбрана Зоран Јолевски им порача дека униформата на арма представува гордост и престиж за секој граѓанин на Република Македонија. Нагласи дека треба да работат посветено, чесно и хумано. Ви предстои период исполнет со предизвици и многу работа. Предизвик кој значи инвестирање во знаење и обука во иднината. Храброста и чесноста се витални вредности на војникот, под офицерот и на офицерот, истакна во обраќањето Јолевски. У новите 125 професионални војници, 48 го завршиле 24-дневниот селективен курс и ќе бидат примени во специјалните единици на арма. Јолевски потенцира дека клучен елемент за секоја армија е високо обучениот, мотивиран и квалитетен професионален воен персонал. Јолевски најави дека ќе се објави нов конкурс за прием на дополнителни 90 професионални војници и 25 лица кои ќе имаат завршено високо образование со одредени струки, како што се лекари, инженери, психолози кои по 9-месечна обука ќе станат офицери во арама. Во текот на годината ќе бидат примени и питомците кои завршиле годинава на Војната академија. Министерот Јолевски потсети и на отворениот втор конкурс за втората група пилоти во школата за обука на пилоти за хеликоптери и подвлече дека во тек е селекцијата на пријавените кандидати кои треба да ја почнат обуката за пилоти.
СВР Охрид поднесе кривична пријава против ММ 29 годишен и РМ 25 годишен, двајцата од Република Албанија, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело напад врз службено лице при вршење работи на безбедноста. На 4.7.2016 година во Охрид во кафе бар пријавените под дејство на алкохол дошле во конфликт со вработените во кафе барот, а откако пристигнале полициски службеници, пријавените физички ги нападнале, удирајќи ги со раце по телата, нанесувајќи им видливи повреди. Судија на претходна постапка на пријавените им одреди мерка притвор во трајање од под 30 денови. Скоро 5000 нови случаи на заболени од карцином од почетокот на годинава. Медицинските експерти во потрага по нов лек. Хемотерапијата да се замени со таргетирана терапија за борба против карциномот. Ова денеска го најавија онколозите од Македонија и регионот на првата Балкан Медија Академи. Медицинските експерти во потрага по нов лек за борба против ракот. Таргетирана терапија е новиот лек кој треба да се применува во борбата против ракот наместо конвенционалната хемотерапија. Таргетираната терапија и имунотерапија се лековите на столетието за кои земјите во регионот треба обединето да работат за да почнат со применување во што поскоро време. Ова го најавија онколозите од Македонија и регионот на првата Балкан Медија Академи. Она модерна таргетирана биолошка терапија, сега за сега, освен трастузумабот и имати нивот, веќе го имаме и вемурафе нивот, веќе напасуваат уште 2-3 нови молекули, меѓутоа се надам дека од 2017 скоро сите ќе не станат достапни. Доктори од Црнагора велат дека проблемот е што карциномот се открива во подминати фази. Тие ги имаат скоро сите потребни лекови за да ја водат борбата, но за да бидат поефикасни, потребни се и новите терапии. Разлога зашто сме овде е да подигнемо свест и тука сме за да ја покренеме свеста за начините за рана превенција на малигните заболувања, за кои во Црна Гора постојат јаки лекарства. Повеќето се достапни, но секогаш може да има повеќе. Онколозите сметаат дека во регионот е потребно да се отфрли конвенционалната хемотерапија, бидејќи предизвикува голем број несакани последици. Според Глобокан 2012-та, токму Македонија, Србија, Црна Гора и Хрватска се меѓу првите пет држави чиј морталитет е предизвикан од зголемениот број на заболување од карцином. Предбрачните договори стануваат се поактуелна форма на договор кај нас, но со оглед на тоа дека истите не се регулирани со македонското законодавство, не може да се подпишат. Со предбрачниот договор, идните сопружници ги регулираат своите права и обврски во бракот и секако имотноправните односи. Во Македонија се прават напори за воведување во законодавството и се смета дека со воведување на можноста за предбрачен договор и регулирање на имотноправните односи помеѓу странките, ќе се скратат бракоразводните постапки. Модерното време и самиот начин на живот ја налагаат потребата од склучување на предбрачен договор. Предбрачните договори се доста актуелни во високоразвиените општества и на тој начин брачните партнери го заштитуваат својот имот и ги дефинираат своите права и обврски кои ги имаат во бракот како сопружници, вели адвокатот Александар Карајли. Според него, иако предбрачните договори се уште не се предвидени со македонското законодавство, сепак се прават напори во блиска иднина истите да се внесат во законот. Западните општества тоа го имаат предвидено, бидејќи поседуваат поголеми имоти брачните другари пред да влезат во брак и начинот како да се што ќе се случи со тој имот доколку дојде до развод на тој брак, си го решаваат со предбрачен договор. Адвокатот Карајли објаснува дека според домашното законодавство правната судбина на имотот стекнат вон и во брачната заедница е регулиран со закон. Најчесто по разводот брачните партнери ја водат битката пред се за децата, а потоа доаѓа делот каде се размислува за имотот, вели тој. Во досегашното искуство не се појавила потреба честа од склучување на предбрачен договор. Мислам, прашувале луѓето дали можеме да склучиме предбрачен договор, меѓутоа со оглед да е забранет, не е дозволено со законот,
не се случувал предбрачен договор. Македонија е меѓу последните што него има воведено предбрачниот договор на Балканот. Постои иницијатива за во граѓанскиот законник да влезе предбрачниот договор и се планира овие договори пред се кои се поврзани со имотно правни прашања да влезат во закон. Се очекува до крајот на годината предлог законот да биде завршен и да биде ставен во процедура на усвојување. Бени Османи од струшкото село Октиси е најуспешниот македонски борец, кој во својата кариера од 58 професионални борби, 51 ги има завршено со победа, од кои 34 со нокаут. Тој има освоено 4 швајцарски професионални титули, а е собственик и на 4 европски шампионски титули и 3 светски шампионски титули. Бени Османовски, познат како Дадок, е македонски кикбоксер кој потекнува од струшкото село Октиси, кој во својата кариера има 58 професионални борби, завршени со 51 победа, од кои 34 со нокаут и само еден пораз. Тој има освоено 4 швајцарски професионални титули, а е собственик и на 4 европски шампионски титули, од кои 3 во К1 и 1 во тајбокс, како и 2 светски шампионски титули во К1 и 1 светска титула во тајбокс. Османовски на почетокот од април месец годинава ја освои светската титула на ИСКА во К1, на ИСКА World Champion во Луцерн, Швајцарија, на Луцерн Fight Night Gala Mix, Thai Box и К1, совладувајќи го Абдел Мулај од Франција во категорија до 82,5 килограми со нокаут во втората рунда. Во верзија ВКУ до 83 килограми, Бени веќе на два пати одбрани титулата, а нов предизвик го очекува во септември. 17 септември. Ќе бранаме на титула во ВКУ. Противникот го душа не го знам. Се моментално сум тука, а и не ме интересира да кажам право. Спремен со да се борам со секого. Се мало сум тука кај на себе на одмор, некои 2-3 недели, па се враќам назад и почну, и тука ќе почнам мало, ето, задната недела, со тренинзи. И така што да се одржи во малку кондицијата, после се вратам назад, имам месец и пол време, значи секој ден да се спремам и да обрам титулата. Сонот на момчето од Октиси се остварува, со макотрпна работа и посветеност се наметна како еден од најдобрите кикбоксери во својата категорија. Тој тренира со реномирани светски имиња од овој спорт, како што се Бадар Хари, Реми Бонјански и други, а на борбите настапува како борец од својот клуб во Швајцарија, но под македонско знаме, односно националност. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.